Тука сме заедно со советниците и со вработените во општината да извршиме обиколка на градежните работи, поврзани со новото училиште во Капиштец. Ова е ново училиште, прво во општен центар по 47 години, а најбројната населба во општен центар, која брои над 12.000 жители, досега немаше основно училиште, децата беа приморени да одат во други училишта, дури во соседни општини, и поради тоа што мора во други училишта, поради конфигурацијата поминуваа низ сообраќајници кои што имаат густ сообраќај, тоа ја загрозуваше нивната безбедност, значи овој потек ќе придонесе и од тој аспект. Задоволни сме и ќе слушнеме и наскоро таков официјален извештај што градбата оди според планот. Ова е една огромна градба и веќе сме излезени над површината, односно темелите се веќе подготвени, одиме со столбовите и плочите. Како што кажав, голем објект, вкупна површина од над 12.000 метри квадратни, што значи дека навистина ќе видиме еден грандиозен објект. Рековме, има таму ботаничка градина, спортска сала, спортски комплекс фактички, со сите најсовремени услови за школување. Нескромно е, но повторно ќе го кажеме сите заедно, ова ќе биде најубавото основно училиште во овој дел од Балканот. Кога ќе биде готово училиште? Па, како што кажавме, рокот за градба е 2 години, кажав дека оди по планот, што значи дека за наредната школска година, и ние веќе имаме првите пријавувања и се случуваат, веќе ќе можат децата да присуствуваат на наставата.